Ова недела во Тинекс, од 14. до 20. март. Пилешко филе Јона, 500 грама, 219 денари. Ајдамер милк продукт, 1 килограм, 399 денари. Леп твоих 5 минута, 500 грама, 59 денари. Чоколадо најлепше желје, 100 грама, 35 денари. Сок фруктал, 2 литра, 59 денари. Капсули за облека Персил, плюс подарок корпа за облека, 849 денари. Тинекс.